И овој пат потврдивме дека нашиот центар е еден од најуспешните центри во нашата татковина. Сите наши ученици кои зедоа учество на деветиот национален натпревар, 36 се здобија со високи признанија. Се здобивме со 13 трофеи, 13 златни медали и 10 сребрени медали. Учествував на демо презентацијата на деветиот национален натпревар по Брејно Брејн. Јас сум 10-то ниво, ја свирев композицијата Двогласна инвекција број 8 во Ф-дур од Јохан Себастијан Бах, додека решавав Alphabet Dictation пет реда. Ја свирев песната „Јас сум Мома Охриѓанка“ на виолина и решавав пет суми во исто време. Учествував во демо презентацијата каде што решавав трицифрен со едноцифрен број делење и во исто време пресметував пет суми во исто време. Но успехот не е случаен. Успехот се должи на нашата континуирана работа, посветеност, ангажираност од страна на професионалност, од страна на тренерите, кои што ја имплементираат Брејно Брејн програмата во Црвен крст Охрид. Ја користам оваа прилика да изразам благодарност кон родителите за нивната ангажираност, посветеност и максимална доверба што ни ја имаат дадено нам како центар, затоа што тие се една нераскинлива алка која што прават успехот да биде целосен.